Здравиот животен стил не подразбира само правилна исхрана. Физичката активност е негов неизоставен дел. Впрочем, научниците сега веќе го изедначуваат негативниот ефект на пушењето со долгото седење. На нашите тела им треба да бидат активни. Редовната физичка активност има долга низа позитивни ефекти. Ја намалува телесната тежина, го намалува ризикот од кардиоваскуларни болести, од дијабет, па дури и од некои видови рак, како што се рак на дојка, на дебело црево и на бели дробови. Но покрај овие, би рекол, очекувани ефекти, има и неочекувани позитивни ефекти: подобрување на расположението, намалување на веројатноста за депресија, подобрување на менталните способности и забавување на ефектите на стареењето. Физичката активност очигледно ни помага не само физички, туку и ментално. Дури науката покажува дека пациенти со веќе дијагностицирани болести полесно и побрзо заздравуваат доколку се физички активни, се разбира, во рамките на моменталните можности. А сосема малку е доволно. 30 минути пешачење на ден и веќе ќе ги видиме придобивките. Сѐ над тоа е плус. Само една прошетка од брзо одење, половина час на ден, е доволно.